Во македонскиот устав, државотворен на македонскиот народ и татковината Македонија е круна на вековната борба на македонскиот народ за национална слобода и своја држава, во која ние Македонците сме носители и главен столп на политичкиот суверенитет над територија со име Македонија. Секое чепкање во преамбулата и во член 36 од Уставот е велепредавство. Никој нема право и не смее било кое малцинство, албанско, бугарско, колку и да е бројно, да го внесе во Уставот како народ. Затоа политичките науки дефинирале етнички заедници и малцински групи, но народ е политичка категорија која отсликува државност и државотворност, така што секое споделување на државноста и државотворноста со било која етничка заедница на ниво на народ значи федерација, конфедерација, кантонизација и распад на Македонија, што е вовед во војни и крвопролевање. Да не си игра со оган владата на СДС, оти ќе изгорат во проклетството кое им го носат на новите генерации. Македонски народе, спремајте се на отпор, ова зло ќе излезе на големо, да не дозволи Господ, се вели во соопштението од Интегра, конзервативната партија.